Ова знаеш што е резултат, Милош? Пред една година, кога они беа сигурни дека ќе дојдат на власт, општото јавно мислење, општата популација, кога ќе ги видеше нив претставници на ВМРО-ДПМНЕ, без разлика на кој ешалон припаѓа, сите им се поклонуваа, им зборуваа убаво, им викаа браво и така натака, разбираш? И сега за една година тој сентимент целосно е сменет во спротивна насока. И сега на нив им доаѓа ова шокантно, разбираш? Како бе, до вчера ме фалеше, сега сум лош? Да. И сега тоа ги нервира многу. Затоа што они очекуваат дека они се избраните да бидат, никој не смее нив да ги критикува. Кој си бе ти мене да ми збориш така, сега ќе видиш ја. И ова е резултатот. Многу се умислија дека, не знам, најбољи се и сега гледаат дека не се. И сега гледаат дека народот не им ќути. Ама вие вака сте натепале еден човек, двајца, петорица. Ама вие не сте 2 милиона народ. Не сте ни ништо, мислам ништо. Што правиме ако стварно излезат сега 200.000 луѓе на улица? Или ако излезе цела Виница на улица, кај ќе идете? Кого ќе тепате тогаш? Што ви е на вас, бе?